Хендикепот не бира граници и не познава државни граници, но општествените и маргинализацијата ќе се обидат да ги срушат со вмрежување две организации кои работат со проблематиката на лицата со посебни потреби од пограничните региони од Македонија и Бугарија. За таа цел организациите од Делчево и Благоевград ќе формираат мрежа и ќе изработат веб страница со сите информации потребни за лицата со посебни потреби и нивните родители. Веб страната ќе содржи одредени права од областа на законодавството за лицата со посебни потреби. Исто така ќе постојат одредени видеоматеријали, каде што самите родители ќе можат да научат на кој начин да работат со таа популација. Исто така ќе содржат некои дидактички средства и материјали кои што ќе бидат интересни за самата популација. Точно това е идејата на нашата. Двете организации имаме идеја што побрзо овие лица да се интегрираат во општеството. Тешко им е на овие лица. Ние знаеме дека општините прават сѐ за да им се олесни пристапот на овие лица до општеството. Се случва техния полесен достап до општеството. На изработката и одржувањето на веб страницата ќе работи момчето во количка од Берово. Професионален сум веќе во тие работи, не ми е воопшто тешко да, значи, со задоволство би прифатив таква работа. Сега добивме на три-четири предлога за името и за логото. Денови веќе треба да одлучат луѓето и тогаш ќе знаеме како ќе се вика страницата. Инаку, проектот е поддржан со средства преку ИПА програмата во висина од 56.000 евра. Проектот ќе трае 18 месеци и во овој период треба да се создаде прекограничната мрежа за размена на информации и добри практики од областа на јавното здравје.